Вработените во Државниот завод за ревизија апелираат политичарите да најдат решение и да се избере главен ревизор, зашто без него институцијата е целосно блокирана. Им висат 43 ревизорски извештаи кои не може да бидат комплетно завршени без потпис од главниот ревизор, а по знак прашање и контролата на трошењето на јавните пари за следната година. Вработените не зеле плата, а се плашат дека ќе останат и без струја и вода. Имаат доспеан долг за плаќање од речиси 20.000 евра. Се одлучија јавно да прозборат пред камерите, зашто велат независноста на институцијата е доведена под знак прашање. Бараме да работиме, еве, ова е пораката до сите надлежни. Нашата улога и функција ја знаете, вршење ревизија на јавните буџетски средства, на парите кои се наши пари, на даночните граѓани. Ние го контролираме тоа. Изборите, не знам дали ќе бидам во право или не сум, не може да се одржат ако нема ревизија на изборната кампања, односно на парите трошени во изборната кампања. Дел од ревизорите се сретнале со Талат Џафери и ресурната комисија во собранието, каде се понудило времено решение, потписник на сметката да биде вработен од финансискиот сектор во заводот, но тој не може да ги подпишува и ревизорските извештаи. Тоа е само еден дел од решавањето на нашата ситуација, на нашата агонија. Ние како високо професионалци во оваа институција им благодариме на таа сугестија на представниците од собранието, меѓутоа сметаме дека тоа нема да ги реши сите наши проблеми, бидејќи и понатака ќе бидеме блокирани во делот на извршувањето и спроведувањето на ревизиите. ДЗР е без директор повеќе од 2 години, а на заменикот директор му истече мандатот пред месец и половина. Конкурсот за прв ревизор беше распишан уште пред 2 години, но политичарите не можат да се договорат кого да изберат. За оваа позиција битката се води меѓу опозицијата и власта, но и меѓу ДУИ и СДСМ.